Обврска на згрижувачот е при сместување на детето, веднаш да го поврзе со матичен лекар и тоа најчесто се користи од ресурсите во заедницата, значи, амбулантата која што е во најблиската околина, значи, како сите и Значи, други. Се влегува во регуларниот здравствен систем. Регуларно во образовен процес, редовен образовен процес, се вклучува во училиште кое што е во непосредна близина на згрижувачкото семејство. Значи, апсолутно се користат сите ресурси на заедницата и идејата е овие деца да добијат еднакви можности како и децата од биолошки семејства. Која е возраста на децата кои преминуваат во овие згрижувачки семејства? Па од најмала возраст. Бебиња имаме, од бебиња, значи, баш од бебиња, да, кои што се, за жал, напуштени при самото раѓање. Имаме деца кои што се, да кажам, понатака од 2 години, 3 години до 14, 15, па и 16 години. Причините можат да бидат различни, но идејата е да се најде за секое дете топол дом, да се смести и да се обезбеди една безбедна, сигурна средина во која што ќе расте ова дете.